Е, он вика дека требало да му речеме извини бе, Мицко, у право беше, заради тоа што он донел кредит со 1,95 стапка на задолжување, тоест камата. Заради тоа странично имало ефект, комерцијалните банки се ги намалувале, што не е точно, ниедна комерцијална банка ја нема намалено каматната стапка заради унгарскиот кредит. Каматна стапка се намалува кога ќе се намали дисконтната стапка во Народна банка на Република Македонија и они еднаш на 3 месеци носат ново решение. Така да, тоа се основни работи кои што би требало да ги знаат. Не се ни намалени каматите во банките, али добро, еве, сме треба да му речеме извини бе, Мицко, право. Еве, Мицко, извини бе, Мицко, право беше. Кај се парите? Еве си со 500 милиона си вратил еврообврзница. Другите 500 милиона кај се? 250 милиона рече ќе ги даваш у бизнисот. Кај се 250 милиона у бизнисот? 10,4 милиона имаат префрлено, 47 фирми само земале кредит. Каде се останатите 240 милиона? Одговорно тврдам овде дека пари нема на трезорска сметка. Така да тоа е заробена држава или тоа што го прави во моментов Христијан.